Ги прекинавме владините реклами. 7 години подоцна, државното рекламирање се врати на приватните телевизии и радија. Со ваквите измени се создава легализиран финансиски механизам за поткуп на приватните медиуми. Тие се како секој огласувач на Канал 5. Сакаш да ти се емитува твојата кампања, реклама, ќе си платиш за тоа. Откако обелоденивме дека здравство купува амбулантни возила по цена од 90.000 евра, а ЕУ ги набавила за да ни ги подари по 63.000. Тогаш што би рекле на идејата Европската Унија да ни ги спроведува тендерите? Не мислам дека е тоа добра идеја. Се гасат ли и понатаму уличните светилки по полноќ? Година и пол по врвот на енергетската криза, во доцните ноќни часови, тргнавме во обиколка по скопските улици за да видиме како изгледа градот сега. Сакам уште еднаш на крајот да се заблагодарам. Го нема Артан Груби да го крене ова сега, пошто ми е таа работа. Саботажа.